Почитувани Кавадарчани, во изминативе неколку недели на овие локални избори ја имав честа и одговорноста да бидам носител на советничката листа на СДСМ и коалицијата за нашата општина. Заедно со кандидатите за советници ги посетивме сите градски заедници и приградски населби и се сретнавме со многумина наши сограѓани. Имавме можност да ги слушнеме вашите проблеми, да дискутираме за можни решенија и бидете уверени дека секој ваш предлог, совет и сугестија е нотиран. Од разговорите со вас, со сигурност може да заклучиме дека на Кавадарци му е потребен силен совет, кој ќе работи на реализација на сите проекти насочени кон подобрување на животот во нашата општина. Кавадарци заслужува принципиелни и посветени советници кои потребите на граѓаните ќе ги стават на прво место. Советници кои ќе одржуваат постојана комуникација со вас и активно ќе се вклучат во решавање на проблемите на локалната заедница. Драги сограѓани, одговорно тврдам дека пред вас стојат искрени луѓе, ваши пријатели. Стои тим кој од советот ќе направи место каде што се слуша гласот на граѓанинот и сите одлуки се носат по принципот на еднаквост и правичност. Од име на кандидатите за советници, сакам да ви се заблагодарам за вашата огромна поддршка. Позитивната енергија која ја добиваме од вас е наша сила која не водеше низ целата изборна кампања. Затоа ве повикувам на 17 октомври масовно да излеземе на фер и демократски локални избори и поддршката да ја дадеме за професионалност, чесност и одговорност. Гласот за советничката листа на СДСМ и коалицијата е глас за модерно Кавадарци со европска иднина. Да гласаме за бројот 12, за Диме Коцев, носител на советничката листа на СДСМ и коалицијата. Да гласаме за бројот 12, за Горан Тодоров, кандидат за градоначалник. Да гласаме за бројот 12, за најдоброто за нашата општина. Бензинска пумпа ДМД Оил.